Što počne da pravi? Kamermanite u stvari. Okej. Odkažemo. Ovako, odeme direktno na vtoro prašanje. Dobro. Ние веќе направивме доста измени и во составот, и во начинот на кој што функционираме на самиот терен. Од септември, во циклусот во септември, октомври и овој ноемврискиот веќе имаме друга физиономија на тимот со многу млади играчи. Во фаза сме на стварање на тим кој е доста млад, со добра перспектива, барем од она што го гледаме во овие последни 5 надпревари. Сега нормално е кога имате во тимот многу млади играчи да има и добри и лоши страни, осцилации и во играта и во она што се бара од нив на терен, но сето тоа е процес кој мора да го поминат, а овие надпревари се одлична прилика кога имате да ги споредите своите можности со најдобрите не само во Европа, можеби моментално и во светот. The microphone is working now or not. Ever since September, we have introduced some changes in the team and in the way we play also. In this cycle from September to November, we have practically new players, young players, and we are in a phase of creation of a team with perspective. And in the last 5 matches, we have seen many oscillations, and we are fighting on that on the field to improve these things, and we have to go through all these aspects of the game. And we have to also think of our comparison with probably the best, not only in Europe, but in the world, the best teams against we play. Drugo prašanje. Италија беше високо темпо, цел напревар, после 3 дена ни доаѓа можеби најквалитетната репрезентација во нашата група. Ќе има ли доволно време да се репарираат фудбалерите и да бидеме подготвени за оглед дека сигурно ќе бидеме истрпувачки и овде. Мислам да говориме на истото темпо со оглед дека на првиот напревар таму можеби тоа беше клучно. Секако дека Just to answer that. To interpret this, there was a game. There was a very strong tempo in the game. We are facing now the best team. And can we regroup? Can we do something to make it better? And somehow, it's time to improve the things in our team so that we can face the opponent tomorrow. Ние сме свесни дека тој проблем не е актуелен не само во последно време, него месеци наназад. Ростерот е тој што е. Играчите имаат неодредени него доста проблеми во своите клуби, но ние тука не можеме да направиме али барем ним најмалку за да им олесниме во тоа. Ќе мора да се надеваме дека ќе се променат тие ситуации нивни во своите клубови за да бидат што поконкурентни, барем на физички план, за овакви предизвици како што ни следи и утре. Тоа е факт, тоа не може никој да го смени, него е на нас да изменаџираме нели што е можно подобро во врска со тоа. Момците, пак ќе повторам, секој час на нив не го даваат својот максимум, него многу поише од тоа во моментот, што се однесе барем на тој физички план, и тоа се случи исто и на мечот против Италија, кој направивме 5 измени, 3 нели на полувреме,
Тука може би тие три измени некако да ни олеснат дека не се оптеретија многу, но имавме и доста играчи кои веќе 70-75 минута беа веќе на крај на својата снага, но пак ја повторам, смогнаа сили да го завршат мечот, посебно во второто полувреме имаше ритам, темпо за секоја пофалба и не е мала работа да се вратиш против европски шампион од 3-0, значи ментална сила покажа момците и тука немаме никакви замерки, ќе видиме сето она, ќе направиме некои ротации да издржиме барем на тој физички план. Yes, the game was very hard. We had difficulties, but we are working on the roster of the team this time, and we also see the difficulties with the players in their clubs. We are doing everything we can to improve the situation for them in the club, and we can hope that they can be physically fit, and that's a fact actually. And we are here to manage all that, because against Italy we have 5 substitutes, and 3 substitutes were in a kind of they have been under burden, and they played 70 to 75 minutes, the best game they can, but they were at the verge of their power against the end of the match. However, they finished the match in a way, and then in the second half was really a very hard tempo for us. It is not easy to play against the European champion. We got back from 3-0, and they had a mental force, mental power they have shown, and there is no any difficulties against this. So therefore, we are here to help continue the game. Tom Bartley from The Sun over in England. This is a question for Stoli. How difficult was it for you personally, that game against England at Old Trafford, coming up against such a strong attack? And what gives you confidence that you won't have the same situation happen again? Прашањето е до голманот Столи Димитриевски. Колку беше тежок надпреворот против Англија на Олд Трафорд и колку сте вие сега со самодоверба дека ќе успеете да се со тешкотиите кои што ќе ги има овој нареден надпревар против Англија? Па добро, надпреварот на Олд Трафорд беше доста тежок за нас. На резултатот со нашите квалитети и со нашиот тим не е за нас не е реален, но тоа може да се деси на било кој, како и Грузија што изгуби од Шпанија 7-1, мислам, не знам како беше. Али сега надпреварот имаме нов надпревар, ново докажување, нова шанса да докажеме дека ние не бевме во права слика на тој надпревар. Така да имаме сега надпревар со Енглеска на домашен терен, да може да покажеме многу подобра игра, многу подобро да се покажеме во нас, во тоа во подобро светло, во подобар надпреварување, да биде тензичен надпревар за нас, за нив, да бидеме во право светло. Yes, the game at Old Trafford was rather difficult for us, and the result actually was not a real one. We did not expect that, of course. Might compare this with the match Georgia against Spain, where the Georgians lost 7-1, I believe. But we have a new match now, a new chance. We have a new opponent. We play at home, and England is a very strong team. They have shown a lot, and we are here to show ourselves in a better light. We expect to have tensions in this match, but nevertheless, we are ready to give our best and present ourselves in a better mood. how much you can draw on the impressive results that North Macedonia have had in recent times, and then also your own performances this season. I think we kept a clean sheet against Real Madrid recently. You know, do you feel in good form yourself from those sort of games? Господинот од Daily Mirror, прашањето е Столе повторно наш голман господин Столи Димитриевски. Какви се вашите впечатоци во последниве неколку надпревари? Имавте надпревар со Реал Мадрид, ви играте во многу добра форма, се покажате многу добро. Како очекувате да биде состојбата сега со наредниот против?
Па добро, стварно се осеќам доста добро, јас бар сум у ритам на утакмици и така да надпреварно Реал Мадрид беше одличен што го дираме ние у дефанзива како клуб, но тоа го оставам таму. Сега сум посветен и фокусиран на репрезентативното надпреварување, така да надпреварот за мене да достигнеш клиншит е нешто тешко што треба да го одработиме јас и целиот тим, но пак ќе кажем, имаме шанса со Енглеска, со таков противник, со такви играчи да дојдеме до клиншит и тоа за нас ќе биде доста голем успех да го покажеме правото светло од нас како репрезентација. I feel very well, and I am in a good rhythm now. I can say the match against Real Madrid was just past. We played very good defensively there, but that is past. We must think about tomorrow and the match that we have. We have to focus ourselves in the clean sheet, because clean sheet will be a very good feature, a very good example. And me and my defense and the whole team, I hope we will go there out and manage to get a clean sheet. Yes. Hi there, it's Mark Manbrines from PA in London. Just one for the coach. There's not now a lot on this game for North Macedonia, but is it important to show that you have learnt from the 7-0 and that you're a better team than the team we saw at Old Trafford? Прашањето е до селекторот. Споредба со надпреварот што го имавте на Олд Трафорд, дали сметате дека може нешто да се научи, дали и што научите од тој надпревар и како може да направите и што може да направите да се подобрите за овој надпревар што следи сега? Секако дека учиме од секој надпревар, па и од тој на Олд Трафорд. Ние после тој надпревар игравме, следниот надпревар не беше со Италија тука во Скопје, на кој имавме доста измени, кои ни дадоа доста продуктивност и свежина во тимот и во играта. Доста млади играчи имплементиравме на тој надпревар, на следниот после Италија, после Англија, така да веќе и тимот наш има друг лик, со пак е потенцијан со многу млади играчи кои се желни за докажување и внесоа доста нова позитивна енергија во нашиот тим. Yes, every game is a chance to show as much as you can. This time we learned from every match, actually. We learned a lot from the Old Trafford match. And we are now in Skopje. After the Old Trafford match, we played against Italy. And we have shown, with all the substitutes we had, a kind of a freshness in the team. We have lots of young players now, and we have another face actually of our team now, and young players who are really keen to show what they can do and how they can perform in the match like this. Zoran Milevski. Zoran Николовски, сител телевизија. Лично од селекторот и од капитенот, што очекуваат од дуелот со Англија резултатски пред се, бидејќи за двете селекции јасна е состојбата во групата, ќе има сигурно надигрување и уште едно прашање, дали ќе има промени во тимот во однос на дуелот со Италија, бидејќи на самата средба во Италија по надпреварот изјавивте дека направените замени во вториот дел ја подобрили играта на нашите репрезентации. The question goes now to the coach, Zoran from Seattle. We have results shown and a clear situation against Italy. We have also difficulties there. But compared to the match with Italy, and actually the second half of the match was really a good part of the second half, were a good show of the team. But the question is, what would you do to change and compare to the match with Italy? Секако прво ќе почекаме да заврши денешниот тренинг, да видиме целокупната слика и состојба со играчите, па ќе одлучам на крај на денот кој ќе биде стартер или кој ќе биде во ростерот за утрешниот надпревар. Што очекуваме? Јас кажав дека почнувајќи од септември имаме една цел заедничка како федерација, како тим, дека
сето она што ни следи после овие квалификации, тоа се Лигата на нации во септември и следните квалификации за светското првенство, се ова како подготовка и во функција на тоа што ни следи, тоа подмладување на тимот и новиот лик што го создаваме низ овие надпревари е во функција на тоа и процес кој мора да го поминат, посебно тие млади играчи, да се билдат, да се стекнат со искуство против најдобрите во моментот според мене во Европа и само може да ни помогнат во креирањето на комплетната слика за она како потенцијал со што имаме во моментов и со што располагаме за воиднина. I will wait for the training today to finish and to see what the situation is with the players so that I know who will be starting, who will be in the roster of the team, what do we expect from the match tomorrow. From September on, we had one goal, namely with the federation and with the team, to go and play in the League of Nations, of course, and later on to the qualifications for the World Cup. But we want to put in function everything we have with the young players here to make the team younger and to make them stronger so that the new face of the team functions properly. What do we expect? We expect against England that we can play and then we can show all our potential on the pitch. Па добро, јас прво очекувам да се покажеме во право светло на надпреварот со Англија, да како и секој пат тргнувајќи од себе да даеме максимум на тој надпревар, да одиграме еден одличен надпревар за завршување на оваа група и пред нашата публика. Крајност е да покажеме една добра утакмица, како што покажеме со Италија во Скопје, на домашен терен сме многу по конкретни, по-доминантни у игра и така да ако ние и Англија немаме зошто да се бориме и они веќе се класификува за европско првенство, така да само да биде еден одличен спектакл, во одлично светло да се покажеме и да го даеме максимумот, иако пред 3 дена игравме еден тежок надпревар, но денешниот фудбал е тоа. Треба да даеме се од себе, да дадеме максимум, зашто денеска на 3 дена се игра со патувања, со тренинзи, со сите тие работи, али тоа не е изрека, треба да се покажеме најдобро светло што можеме како репрезентација. Question to the keeper again. We want to show ourselves in the best possible mood and in the best possible light. In the game against England, we want to give our maximum. We want to have a wonderful match and to finish the group properly. The situation is clear now. England has qualified. We haven't qualified. We want to show what we can do this. And the game against Italy, it is clear that the situation with these matches is very difficult. We have a match every 3 days. We have travels in between. We have to get ready. So everything is difficult now, but nevertheless, we want to show ourselves in the best possible way and to finish and finalize these qualifications. Други прашања? За Столе Димитриевски. Столе, имаме врвни репрезентации, нели две во нашата група, меѓутоа се чини дека премногу голови примивме во овие квалификации. Како ти лично го доживуваш тоа, со оглед дека и покрај толку примени голови браниш одлично, нели, спасуваш уште неколку зицери на секој надпревар. Како тоа лично го доживуваш и дали тоа можеби едноставно како што вели селекторот, овие квалификации мора да пројдат за да се стекне искуство од браната, која што е делумно или малку повеќе од делумно променета во однос на претходната генерација. Question to Stole again. We have considered really too much goals in these matches in our group, and although you were playing excellently, you were keeping the goal in a wonderful manner, and you had also saved several of the very difficult shots. So the question is, how do you feel? And
particularly when we have to think about the defense that we are now having and presenting, and which is a bit changed compared to the previous games. So, Stole, the question for you is, how do you feel under such circumstances, since you are really keeping the goal the very well all the time? Наискрено лошо се чувствам, да бидам искрен, се чувствам лошо, тоа е фактот, но ние сме една репрезентација која стварно имаме у дефанзива нови играчи и не у дефанзива и у среден ред и офанзива имаме нови играчи. Точно е дека треба време да се запознаеме повише, да се усклопиме, да се ускладиме, да направиме утакмици, да поголемо искуство на репрезентативно ниво. Тоа е факт. Треба да работиме многу подобро цел тим, не само јас или одбраната, цел тим у дефанзива, зашто тоа за мене е желба и волја на фудбалерите да играме у дефанзива и после да идеме у офанзива. За офанзива имаме феноменални фудбалери што може да импровизираат, да прават се у офанзива, но дефанзива треба да бидеме пофокусирани, поконцентрирани по деталите, да ги запазиме на надпреварите, зашто доста голови примаме од детали кои што сме сами ние играчите криви, така да процесот ќе помине, ќе се спреме добро, како што кажа селекторот, одиме за следните, имаме мислам нека 4 надпревари пријателски после овој надпревар, за да може да се доспремиме, за да им се покажеме управо светло и да освоиме прво место у Лига на нации. How do I feel? You ask me, I feel bad, really, because all these conceded goals. But nevertheless, we are new, actually, in the defensive. We also have phenomenal defensive, but the players in the midfield and the players in the attack are very good. That's a fact, of course. But we have to go on and play to gather some experience, the whole team, not only us in the defense. We have to focus on details and make sure that we do not concede goals for which we are all, it's all our blame, of course. And that's a process for which we need to have get the time. We have 4 matches, friendly matches now before us after these qualifications, and we want to also see to finish first in the League of Nations afterwards when that game starts, when that group starts. Тони Стојановски. Добар ден, селекторе, јас сакав да го отворам пресот со глупаво прашање, ама можеби ќе го затворам. Кажете ми, дали сте расположени, не вие лично, туку сите во и околу тимот, за да се покренете утре до степен, еве, ако на Олд Трафорд беше прв пораз на гостувањето во Англија, утре да биде прв надпревар во Скопје против Англија, а да не е пораз. The question goes to the coach. I would ask a stupid question. I would finish this press conference. I wanted to ask the questions before, but are you in the mood, all of you, tomorrow, after having lost the first match on Old Trafford, are you ready tomorrow to fight and to finish the match without being beaten? Тони, не е ни малку глупо прашањето, него содржајно, ако гледаш така на тоа малце подлабоко и сосема е окей. Мислам дека овие момци не само на утрешниот надпревар, него на секој надпревар што го играат, посебно ќе се навратам од септември навака. Пред септември не сакам да се навраќам затоа што е тоа затворена приказна. Самиот факт што се тука и која представуваш својата држава, нема шанси да не бидеш во најдобриот муд, што се вели, или расположение да го дадеш својот максимум. Сега, во моментов колку е таа границата висока на својот максимум индивидуален, тоа е големо знак и многу подлабока тема, но овие момци, познавајќи ги карактерно како персони, дека и повеќе од максимум го даваат секојаш. Така да тоа што ни следи утре е само момент за уживање, момент кога треба сите ние да го покажеме лимитот или максимумот на своите способности, своите квалитети, своите потенцијали
во овој момент. И тоа е, нема никаква причина и нема ништо на сето што може да не спречи да биде така. За што ќе биде доволно сето тоа ќе видиме на утрешниот напред. It's not a stupid question, it's a very questionable content. These chaps here from September on, it's until September it's another story, but the fact is there is no chance that they would not play by giving their maximum power in this match, and we know what the limitations are. These chaps are really good, and we will show tomorrow that we give our maximum, that we show our potentials, our qualities, and there is no reason to believe differently. And also, what would the result be, we have to see after the match with the great opponent. Добре, Сандра. Добро, ако ова последно прашање селекторе би сакал да ве прашам дали овој последен напревар на овој циклус може да биде и одлучувачки за вашата игра во селекторското место и дали ќе прифатите нов договор ако би се понуди да продолжите со стацијата. The question goes to the coach again. Is this a decisive game at the end of this cyclus of games for you as a coach? Would you accept a new contract if it is offered for you for the continuation of your job as a coach of that team? Јас професионално работам и ќе го работам до крај. А ова прашање треба, мислам, да биде насочено на друго место, така да мојот договор истекува тогаш кога истекува и јас сум максимално професионален до крај. I am a professional until the end, to the hill to say so. You should ask the question to another place or to someone else. My contract is here. As long as it is there, I will just give all my best, and we are professional till the end. Последно прашање. Last question. Александрович. Игор Александрович, телевизија Сонце. Селекторе, често напоменувате дека сте задоволни, меѓутоа овие 19 гола и не треба да има толку голема причина со задоволство. Веќе нашиот капитен кажа дека нели се чувствува лошо во поглед на тие примени голови, а делуваше со Италија дека е најдобар играч на теренот од наша страна. А кажувате дека сме во фаза на промена на составот, меѓутоа веројатно целта не е исполнета да се нели продолжи тој континуитет на евро надпревари, пласман. Кој е вашиот коментар за овие 19 примени голови? Yes, the question goes to the coach. Igor from TV Sonce is the journalist here. We have conceded 19 goals in these qualifications, and this is not a very good thing. The keeper also expressed himself that he felt bad about this, although he played his best football against the match against Italy in that match. So the question is, the goal has not been achieved, meaning that we have not qualified for the European Championship. But how would you do, and what would you feel? How would you say that? What changes are necessary now to improve the situation? Секако дека сте во право, фактот е тој што го напоменавте, се работи на тој момент, посебно на тие детали и моменти кои произлегува за да се примат толку голови, како што кажа и Столе, тука е во право, но доста од тие голови ги примаме од наша деконцентрација или дефокус, што кога ќе видите дека имаме доста играчи со многу мало искуство од ваков тип на надпревари, тоа е и од една страна нормално, затоа викам дека сето друго што го покажуваат сум задоволен, али од тие моменти секако дека не можам и не сум и ќе работиме на тие моменти. Yes, you're right. That's a fact. We have to work in detail on the changing of these things, as Stola said, as the keeper said. Our goals, we have considered lots of goals in our defocus, deconcentration because of that. Because of also lack of experience of some of the players, also young players, so we have to work on improvement, and we will work and continue on improving on this situation. Добро, колеги, да ве информираме дека нашата репрезентација тренира на терените на ФФМ од 19
часот. Првите 15 минути се отворени за медиумите. Од 20 часот тука во прес-центарот репрезентацијата на Англија ќе одржи прес-конференција, знаете нема да одржат тренинг. А ве молам, значи ви напоменувам да пишете, да ја споделите ова вест до навивачите, пошто сите карти се расподадени. 30 минути пред почеток на надпревар ќе бидат затворени вратите на трибините и секако повик до публиката да дојде порано на стадион. Значи што порано 2 сата пред почеток на надпреварот, затоа што од 30 минути пред почеток на надпревар вратите на Тодор Проевски ќе бидат затворени. Ви благодарам што бевте на ова пресконференција. Се гледаме. I just have to interpret this. Our team, our national team, is training at 7 o'clock. 15 minutes of that is for the press already. The press of the English journalists and English team would be at 8 o'clock p.m. Today. My plea for the fans to come at least 2 hours before the start of the match tomorrow, because the gates are closed half an hour before the start of the match. Just for you to know that. Thank you.